Епа, добар ден, драги мои. Морам да признаам дека почнавме не секојдневно. Знаете дека сите емисии досега ги отвараме со ритмичка, но овој пат направивме отстапка и верувам дека уживавте, бидејќи ја навистина уживав и горда сум кога ќе видам дека вакви мали ученици ја негуваат традицијата, бидејќи знаеме имаме богата традиција, свој обичај, јазик и сето тоа ви го пренесовме денес на вам. Морам да го извам и настапот на пресладкиот, сега ќе ви се представи тој самиот, како се викаш? Христијан. Христијан, ти колку години имаш? 7,5. И колку време другаруваш со тапанот? Една година. Една цела година, кој те учи? Професор Гоце Алексовски. Браво, драги мои! Така е, во друштво сме на учениците од Обштинското основно училиште Јордан Хаджи Константинов, джинот од Велес!